По повод 11 ноември, денот на ослободување на Куманово, општина Куманово и оваа година ќе ја додели традиционално ноемвриската награда, како израз на највисоко општествено признание што се доделува за посебни постигнувања во одделени области. Според одлуката, ноемвриската награда се доделува на поединци, претпријатија, други организации, установи, здруженија и заедници, чие дело, односно резултат во работењето и делувањето, претставуваат посебно остварување во областите на стопанството и вонстопанските дејности во текот на едногодишен или повеќегодишен период. Делото, односно постигнувањата, да бидат достапни до јавноста до 11 октомври годинава, а авторот на делото да е жител на општина Куманово. Организацијата или заедницата да е од општина Куманово, односно делото и постигнувањата да се тематски врзани за општина Куманово. Право на предлагање на кандидати за ноемвриска награда на општина Куманово имаат претпријатијата, установите, здруженијата, местните заедници, група граѓани и поединци. Ве молиме, предлозите за доделување на ноемвриската награда со образложение во писмена форма да ги доставите до Комисијата за одбележување на празници и манифестации, доделување на награди и признанија, најдоцна до 31 октомври оваа година.